Ставена во тесно и барајќи најсоодветни решенија, владата ја испитува можноста домакинствата кои трошат над 1 мегават час електрична енергија месечно да плаќаат прогресивно поскопа струја. Ваквата можност денеска ја најави министерот за економија Крешник Бектеши, кој пред медиумите рече дека е почната изработка на нови модели со блок тарифи за одредување на цената за електрична енергија. Целта е да се потекнат граѓаните да штедат што повеќе електрична енергија, особено големите потрошувачи. При тоа ќе има опција на ранливите категории на граѓани да им се намали цената. Според податоците, голем број на домакинствата трошат многу електрична енергија, што упатува на тоа дека станува збор за богати семејства. Токму за нив, дополнително ќе се определи по висока цена. Меѓутоа, ваквата измена би можела да профункционира по јуни, бидејќи на цената на електрична енергија одлуките се носат два пати во годината. Како и да е, многумина ќе се замислат дали ќе сакаат да се збогатат по секоја цена или, ако се збогатат, колку струја ќе потрошат.